рефрен од традиционална бадникарска песна, денеска градоначалникот на Штип доктор Сашко Николов и претставниците на Здружението Бадникови поворки донираа божикни подароци на медицинскиот персонал од инфективното одделение и ковид пациентите кои се таму на лекување. Донесовме божикни честитки, заедно со божикни колачиња, заедно со овошје и вода кои што ги донесовме во соработка со приватниот сектор. Да им ги честитаме божикните празници на колегите, на докторите од инфективното одделение, да им го честитаме божикниот празник на самите пациенти кои што лежат и се хоспитализирани овде, да им посакаме многу здравје, брзо опоравување, а на колегите и на персоналот од инфективното одделение им посакувам успешна и лесна работа во наредната година. Благодарност за хуманитарниот гест изрази раководителот на инфективно, доктор Дијана Шишкова. И во името на пациентите кои ќе ги добијат поклоните од Здружението Бадникови поворки, се заблагодарувам на исто на Здружението. И можам да кажам дека сигурно како што јас се чувствувам, така и сите мои вработени на Одделението за инфективни болести, па и пациентите, осеќаме, чувствуваме, значи, топлина во нашата душа, поради тоа што, за жал, оваа година празниците ги дочекуваме на самото одделение. Која е целта на овој потег од Здружението Бадникови поворки? Со цел да се искаже поддршка за медицинскиот персонал, знак на чест за целата пожртвуваност во овој период, секако да им дадеме зрак надеж и верба на пациентите и се надевам дека на ваков начин успеавме барем малку, барем за миг да ги развеселиме за време на еден од најголемите христијански празници, Божик. За успешна реализација на оваа традиционална активност, свој придонес дадоа 250 штипски семејства, формални и неформални здруженија, Брегалничката епархија и општината. Подароците се собираа на пунктот поставен во дворот на соборниот храм Свети Никола.